Без многу брзање, пуштајќи ги другите први да ги претстават своите адути, и Крајслер конечно го подготви својот електричен пикап. Наречен е 1500 Revolution и ќе биде лансиран под ознаките на комерцијалната филијала Рам веќе идната 2024 година. Името не му е случајно избрано, бидејќи тој во себе има имплементирано повеќе напредни технолошки решенија кои можат да го редефинираат сегментот. Задоцнувањето во однос на другите ќе се обиде да го надомести со радикално различен дизајн. Една од причините е потполно новата електрична платформа наменета за сите поголеми модели на Стелантис. Подолг е за десетина сантиметри, а батериите се поставени во подот. Двата електрични мотори, поместени во крајните зони, ги задвижуваат сите четири тркала. Ги нема препознатливите детали, како на пример гломазната маска, а товарниот сандак не е одвоен од кабината и помеѓу нив постои преграда која може да се извади. Концептот има и дигитални странични ретровизори кои се помали, полесни и аеродинамично оптимизирани. Ентериерот е повеќе или помалку очекуван, а вратите кои се отвораат спротивно една на друга немаат средишен столб. Изненадува третиот ред седишта кои може да се склопат и користат по потреба. Информациите за механиката за сега се штури. Се знае само дека на 350 киловатни полначи батериите за десетина минути ќе добијат доволно струја за 160 километри, како и дека ослонувањето е воздушно и самонивелирачко, а сите тркала се управувачки.